Втор дневник на канал Плюс телевизија. Добро вечер. Следуваат содржините подготвени за 20 часот. Веднаш по кратката најава. Дел од владините сет мерки за реформи на средното и високо образование и изголемувањето на компатибилноста со пазарот на трудот е новата алатка насловена како обсерваторија на вештини. Денес во Штип се одржа работилница на која беа споделени резултатите и искуствата од проектот за промоција на енергетската ефикасност во Македонија, преку кој финансиска поддршка за изработка на потребни документи добија повеќе општини. Од денес е отворен конкурсот за стипендирање на 500 студенти кои студираат на факултетите при Универзитетот Гоце Делче во Штип. Аплицирањето е по електронски пат. Нова инвестиција вредна над 15 милиони евра ќе овозможи вработување на повеќе стотици луѓе. Реномираната белгиска компанија Ван Хол отвора втора фабрика во Македонија во која ќе се произведуваат автобуси и за европскиот пазар, објави денес председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во првата веќе се произведуваат автобуси за американскиот пазар. Условите со кои ги креиравме и добрата бизнис клима даваат резултат. Упорноста и пожртвуваноста на владиниот тим пред се на Веле Сама кој ги донесе Ван Хол во земјава и на Виктор Мизо, која договараше втората инвестиција, беа клучни за овој успех. Секако своја заслуга имаат и подпредседателите на владата. Македонија од земја надвор од мапата на инвеститорите стана земја која според добрата бизнис клима е 6-та во Европа и 12-та во светот. Практично за оние кои бараат поконкурентни услови за работа, Македонија е прва во Европа и мајки предвид дека земјите пред нас на ранг листата на Светската банка, Англија, Данска, Шведска, Норвешка и Финска имаат високи трошоци за правење бизнис, стои во објавата на председателот Груевски. Во контекст на оваа информација, се поголем број американски, германски и италијански фирми пројавуваат интерес за соработка со нашата држава. Во текот на оваа година во Република Македонија се очекуваат рекорден број на странски инвестиции кои ќе отворат нови можности за вработување. Во текот на оваа година во Република Македонија се очекуваат рекорден број на странски инвестиции во земјава. Се поголем број американски, германски и италијански фирми пројавуваат интерес за соработка со нашата држава. Меѓу нив, американски Делфајк инвестира 15 милиони евра во Бунарџик, со што ќе отвори 500 работни места. КСС и ОДВ Електрик ќе работат во нови погони во Кичево и во Охрид и ќе креираат вкупно 2000 работни места. Гентерм ја финишира изградбата на погоните во Прилеп. Костал во Охридско-Струшката зона ќе вложи 50 милиони евра и нови 1000 работни места. Американски Леар во Тетово отвара до 3000 работни места, а Кондево одлучи да отвори фабрика во индустриската зона во Штип. Во Бунарџик годинава влегува и две домашни компании, Хајтек и Технопласт, и ќе отворат вкупно 500 работни места. Дел од владините сет мерки за реформи на средното и високо образование и изголемување на компатибилноста со пазарот на трудот е новата алатка насловена како обсерваторија на вештини која ќе е линк помеѓу училиштата и факултетите и надлежните институции за вработување. Обсерваторија на вештини е новата алатка која Министерството за образование ја воведува оваа година за олеснување на протокот на кадри во меѓупериодот по завршувањето на образованието до првото вработување. Станува збор за компјутерски софтвер за вкрсување и обработка на податоците од средните училишта и факултетите, Агенцијата за вработување, Фондот за пензиско и инвалидско и Центарот за образование на возрастни. Може да кажеме дека ќе стане збор за една исклучително корисна алатка за повеќе институции кои што меѓусебно се поврзуваат, а се директно во делот на системот на образованието и во делот на политиките за вработување, независно и приватен и државен сектор. Според Ристовски, очекувањата се големи, бидејќи стануваат достапни основните параметри, возраст, образовни профили и слично. Со оваа нова алатка, која е изготвена според алатки кои веќе се користат во Чешка, Унгарија, Италија, Холандија и Полска, за прв пат ќе бидат опфатени завршените средношколци и студенти во учебната 2014-2015 година. Обсерваторијата на вештини Министерството за образование ќе ја реализира во соработка со Светска банка.
Денес во Штип се одржа работилница на која беа споделени резултатите и искуствата од проектот за промоција на енергетската ефикасност во Македонија, преку кој финансиска подршка за изработка на потребни документи добија повеќе општини. Работилницата ја организираше консалтингот за стратешки развој во соработка со Светската банка и Агенцијата за енергетика на Република Македонија. Со енергетска ефикасност општините од источниот регион го зголемуваат одржливиот развој преку имплементирање на проекти од енергетска ефикасност и позитивните примери кои ги имаат спроведено може да бидат предводници и да ги мотивираат и другите да го следат нивниот пример. Општините во најголем дел се насочени кон подобрување на условите за заштита на енергија во детските градинки, училиштата и општинските згради. Еден од позитивните примери во источниот регион е општина Пехчево, која ги намали трошоците за електрична енергија. Првично имавме реализирано проекти во детската градинка и основното училиште Ванчо Китанов во Пехчево, каде што направивме енергетски ефикасна фасада на двата објекта и промена на прозорците со енергетско ефикасни прозорци. Последниот проект на кој работиме како општина заедно во соработка со Светска банка е направивме предфизибилити студија за објектот стариот пожарен дом во општина Пехчево, каде што планираме да направиме неколку канцеларии и сала за состаноци во која што ќе се одржуваат значи состаноци од поголем обем. Со поставување на енергетска ефикасна фасада основното училиште Ванчо Прке од Штип ќе ги подобрува условите, а во исто време ќе ги намали сметките за струја. Благодетото ова промена веднаш ја почувствувавме сите, значи намалена е потрошувачката и со евентуалното поставување на термофасадата намалуваме енормно намалување на потрошувачката за електрична енергија. На денешната работилница на присутните им беа презентирани документи со кои ќе им се олесни поднесувањето на проектна документација за енергетска ефикасност. Па ние работевме со неколку општини од источниот регион и можам да кажам дека заинтересираноста е голема, има потенцијали за подобрување. Најпрво сите општини треба да состават инвентар на објекти, инвентар на светилки во личното осветлување, зависи за која сфера се работи, и поидовни информации да соберат за потрошувачката на енергија во последните години, за да имаме поидовна точка како би пота имплементирале различни мерки во област на енергетската ефикасност. За само година и пол, 8 општини од земјава добија техничка поддршка за изработка на различна документација за проекти кои се важни за енергетска ефикасност преку грант финансиран од Светска банка. Искуствата од тој процес, како и предизвиците со кои се сочиле, ќе се споделат на 8 работилници кои ќе се одржат во секој од планските региони. Петок, 29 јануари, е последниот ден за аплицирање за програмата за самовработување 2016. Годинава оваа програма се спроведува под мотото Чекор поблиску до стварување на вашиот сон, отворање на собствен бизнес, и преку истата, заинтересираните невработени лица ќе може да добијат грант во износ од 185 000 денари. Агенцијата за вработување на Република Македонија започна со проектите за самовработување за 2016. Под мотото «Чекор поблиску до остварување на вашиот сон, отворање на собствен бизнис», започна програмата «Самовработување», за која може да достава документи сите невработени кои поседуваат вештини, знаење и бизнис идеја. Заинтересираните кои ќе аплицираат ќе добијат грант за основање на бизнис во висина од 185 000 денари. Финансиската подршка опфаќа обезбедување на експертска подршка во форма на обука за развивање на бизнис идеја, маркетинг план и осознавање на предприемништвото, финансиска и советодавна подршка за регистрација на фирма, финансиска и советодавна подршка за набавка на опрема или репроматеријали и дополнителна советодавна подршка по регистрација на бизнисот. Рокот за аплицирање е до петок, 29 јануари. На денешната пресконференција ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, истакна дека од денес се објавен конкурсот за стипендирање на студентите. Стипендии се обезбедени за 500 најдобри студенти на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. 500 стипендии за најдобрите студенти на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Од оваа година универзитетот го отвори фондот за стипендирање на студентите, а од денес и официјално започнува конкурсот за студенти од првиот циклус на студии. Ќе бидат опфатени најдобрите студенти на сите факултети на универзитетот, во однос на тоа на кој факултет и колку студенти има запишано, истакна ректорот на универзитетот Блажо Боев.
поедните факултети. Овој фонд работи на принципот на обезбедување на средства на донации од бизнис секторот и стопанството и средства што университетот ги издвојува за поддршка на добрите студенти, како едно темелно предлог во делот на тоа дека сакаме да имаме добри студенти и сакаме да ги стимулираме добри студенти за нивно квалитетно образование. Ние како универзитет ќе ја поддржуваме оваа акција до крајни граници и секоја година ова ќе го правиме и понатаму. Се во зависи од тоа какви средства ќе обезбедиме во овој фонд. Реков за оваа година се тие 500 стипендии во делот на покривање на партиципациите на студентите и мислам дека ќе биде една важна карика во поглед на тоа да студентите се чувствуваат дека новиот университет е важен момент и дека за нив постоиме и за нив работиме. Еден од критериумите за да студентите аплицираат е тие да имаат висок просек, а аплицирањето е по електронски пат. Станува збор за електронска апликација која е направена на веб страницата на универзитетот, каде студентите се најавуваат само со име, презиме, број на индекс и факултет и основна работа да имаат просек преку 9. Средствата за стипендиите на студентите се од Универзитетот Гоце Делчев, како и од донации од бизнис заедницата. А за периодот кој следува, Универзитетот не ги изоставува и останатите студенти. Во иднина ќе следат и такви активности во поглед на распишување на друг тип на стипендии, каде бизнис заедницата и компаниите ќе даваат нивни критериуми во поглед на стипендирање на одредена група на студенти, каде ќе се склучуваат договори со самите компании. И овде станува збор за поддршка на квалитетни студенти. Невладината организација Авена од Кочани реализираше проект за ромските ученици преку кој им го обезбедија потребниот материјал за изучување на македонскиот јазик и математиката. Со цел учениците роми подобро да се стекнат со знаењата во македонски јазик и математика, невладината организација Авена во соработка со Општина Кочани и основните училишта започнаа со реализација на проектот Туторска подршка на ученици роми кои учат во основното образование. Во овој проект се вклучени децата роми од трите основни училишта во општината. Основното училиште Малина Попиванова, основното училиште Рале Кратовче и основното училиште Никола Карев. Учениците ќе присуствуваат на дополнителни часови по македонски јазик и математика за подобро совршување на наставната програма. Овој проект има цел значи да се зајакне капацитетот на малите деца од ние поштуваме родеки од инклузијата, значи предшколско образование и затоа овој проект е сега како да така како добродојден децата роми. Офатени се Раде Кратовче, Никола Карев, Малина Пипогана. Не е офатено основното училиште Кирил и Методи, бидејќи таму нема ромски деца. Значи пак ќе повторам, од 80 деца запишани, 76 се офатени, 4 се неоправдани отсутни. Си некои заминат за Германија, не знам дека, значи тие се оправдани. Проектот ќе продолжи да се реализира зависно од редовноста и заинтересираноста на учениците. Во основното училиште Рале Кратовче од четврто одделение има запишано 14 ученика. Во основното училиште Никола Карев 13, а во основното училиште Малина Пиванова 27 ученика. Надлежните институции се поблиску до нови сообраќајни решенија за најфреквентните места во Виница. На денешниот состанок паднаа неколку предлози кои ќе треба што побрзо да функционираат и на теренот. Виница има потреба од нови сообраќајни решенија со цел надминување на актуелните сообраќајни проблеми кои се зголемуваат заради зголемениот број возила, заради градбата на одредени објекти и заради отварањето на неколку локали. Неколку седници наназад се иницираа повеќе прашања во областта на сообраќајот, кои требаше да се заокружат денес со официјален состанок на неколку надлежни органи и институции. Најповиканите, Советот за безбедност во сообраќајот и сообраќајното одделение на полициската станица во Виница, настапија со конкретни предлози за веќе начнатите прашања од страна на советниците, кои овој пат ги застапуваше само еден представник. Кога ја поминуваат улицата кај полицијата, значи тука се паркирани возилата, не можат ни да прегледат дали идат од основен возила. Од другата страна исто има узурпиран тротоар. Мислам, и до доле треба до полицијата да има стопчиња. Присутните до Советот ке иницират поставување на метални или бетонски столбови на улицата Пионерска од потегот на раскрсницата меѓу улиците Бел Камен и Маршал Тито и на потегот од полицијата до кракот на улицата Бел Камен. На денешниот состанок, луѓето кои се којдневно се инволвирани во таа проблематика побараа и едно насочен смер на улицата Пионерска. Во сите централни градски подрачија, во сите градови на Македонија, нема веќе улица во централно градско подрачје што е во насочна. Тоа е веќе факт. Оваа улица е доста ранлива во тај дел. Посебно среди, тука се блокира. Ако нема полицајец физичко обезбедување да врши, гледам и сами дека тука до 2 до закрчување на сообраќајот,
на разкъсната предстопанска банка. Значи, предлово, начинът за изведение на едностранна улица е идеален. Постоят всички устави да биде изведена едностранна улица, да биде бидейки. Съветът на следната седмица ќе разгледува и парциални решения за целостно изкористување на паркинг просторот кај автобуската станица. Дел да се даде, решителното да се даде како паркинг просторот, по-добре. Дел да се даде како на автобуси да паркират, два перона доста и са, ќе ги стартисаме, ние ги устроиме дека да паркират, не на пато тук да изпълваме паркинг. Да се обележи и се решение. Полицијската станица во Виница ќе настапува по-ригорозно и со возилата кои непрописно се паркираат кај Стопанска банка, а казните се 180 евра или 40 негативни поени. Како заклучок од денешната средба, кој ќе оди како предлог до Советот, е итно преземање на акција за обновување на хоризонталната и вертикалната сигнализација, а се разгледува и опцијата за воведување платен паркинг. Опожарувањето на патничките возила кое се случи во неделата во Штип е резултат на неисправната електрична инсталација, потврдуваат од СВР Штип. Од извршените дополнителни проверки, водените службени разговори со собствениците на возилата и очевидци, констатирано е дека не постојат основи на сомнение дека пожарот на двете возила Audi и Volkswagen Vento се подметнати, односно истите настанале како резултат на неисправна електрична инсталација, пошто од пожарот зафатени биле уште три возила кои што биле во непосредна близина на опожарените. Задавени елени и срни во оградениот простор беа доволна причина за итна реакција на ловниот резерват Полаки и организирање хајка за одстрел на крволочните натрапници. Откако ловочуварската служба на ловниот резерват Полаки забележала задавени елени и срни во оградениот простор, како и глутница волци, како среде ден дави еден лопатар, по итна постапка е побарана дозвола и организирана хајка за одстрел на крволочните натрапници. Во деновите околу Божик е организирана првата хајка во која се острелани два волка, а трете ранет. Но не е пронајден, бидејќи успеал да се сокрие во непристапните терени на ловиштето. Неколку дена по хајката ловците повторно действувале, поради што се планира уште една хајка, за да се доуништат предаторите, кои може да направат големи штети кај дивечот. Особено ако се има во предвид дека доаѓа период на отстрелување на елените, кога на свет доаѓаат нивните малечки. Мрежата околу ловиштето не е никаква препрека за волците. Меѓутоа, наша работа е на мене и на ловочуарите да се справуваме со проблемот и со помош на и други локални ловци кои во на неколку наврти, на неколку хајки учествува со цел да се ништење на... Да, имаме отстрелано три волка, од кои што двоја ги пронајдовме. Едниот беше ранет и уште не сме го... Може, нема да го најдем и не е ни толку страшно. Битно е дека веќе не... Да, битно е дека, да, битно е дека е застрелан. Секогаш можности, посебно во зимскиот период, кога на отвореното ловиште и на целата планина нема стока, нема крави, кози, овци и така натаму, значи нема што да се прехранат и они се насочени во ограденият дел на ловиштето. Ловочуварите истакнуваат дека волците влегле во ловиштето преку дупките под оградната мрежа, кои ги прават дивите свини. За сега се предпоставува дека во оградениот простор, но не е исклучена ниту можноста дека ги има уште. Токму затоа ловочуварите будно ќе ги следат состојбите и зависно од ситуацијата на терен ќе реагираат. Маш со пластична пушка в рака синоќа предизвика паника во Рим и евакуација на главната железничка станица Термини, објавија италијанските медиуми. Полицијата на станицата Рим Термини доби повик за присуство на вооружен маш. Зоната на железничката станица беше евакуирана, соопштија италијанските државни железници. Медиумите подоцна објавија снимка од безбедносна камера на која е забележан маш со црно палто, сини панталони и бел качкет, кој носи предмет што наликува на пушка која е свртена надолу. Тој бил пријавен од една патничка во метрото на три станици пред Термини, а потоа и на самата железничка станица. Мажот бил уапсен еден час подоцна со пластична пушка в рака, симнувајќи се од воз во Анани. Брзо потоа железничкиот сообраќај повторно е воспоставен. Термини е најголемата железничка станица во Италија, во која секојдневно минуваат илјадници патници.
шумски пожар веќе 5 дена без не во аргентинскиот национален парк Лос Алерсес, во близина на источниот дел на Андите. Огнената стихија уништила 1600 хектари од паркот, кој е заштитена зона во Аргентина и се наоѓа во Патагонија. Според властите, пожарот би можел да биде предизвикан намерно. За гаснење на огнот се ангажирани 250 пожарникари, 4 авиони цистерни и 3 хеликоптери. Председателот на Русија Владимир Путин објасни зошто толку нагло се намалува вредноста на нафтата. Според зборовите на Путин, падот на цените на нафтата е поврзан со незиното прекумерно производство. Предходно во понеделникот Путин изјави дека без оглед на паѓањето на цените на нафтата, фундаменталните основи на економијата на Русија дозволуваат да се покаже воздржан оптимизам за развој на ситуацијата. На своите први надпревари во 2016-та, младиот Беровчанец кој живее во Германија, 10-годишниот Кристијан Воденски ги оствари своите први победи во 2016-та. Тој се надпреваруваше на младинското регионално првенство во грчко-римски стил и борење во слободен стил во Франкфурт, каде учествуваше во две борби во C класа минус 31 килограм. Тој во рамки на своите борби ја совлада 4 килограми по тешката Ема Винсон од неговиот клуб Грисхајм и во грчко-римски и во слободен стил. Инаку минатата година Кико во германските првенства и надпреварувања како и на нага турнирот речиси да немаше изгубена борба. Најголемите успеси му беа во борење слободен и грчко-римски стил, джиу-джицу, кикбокс, граплинг и бокс. Женскиот кошаркарски клуб Клубски од Делчево добива големо засилување за вториот дел од сезоната во првата женска кошаркарска лига на Македонија. Актуелната репрезентативка на нашата држава Едина Муса, која воедно и најдобра кошаркарка за 2015 година, потпиша договор со екипата од Делчево каде ќе настапува до крајот на сезоната. Оваа кошаркарка претходно има настапувано за кошаркарскиот клуб Лотос, а го има носено дресот на сите национални селекции на Македонија. Исто така, беше дел и од екипата на Воднјански лисици, а имаше и своји настапи во неколку универзитетски екипи во Соединетите Американски држави. Незиното деби за клубот од Делчево се очекува во дуелот против кошаркарскиот клуб Студент. Освен најдобрата македонска репрезентативка, кошаркарскиот клуб Клубски од Делчево се договори и со Ивана Марковиќ, српска интернационалка, поранешна кошаркарка на Црвена Звезда од Белград. Исто така, договорот со оваа кошаркарка е до крајот на сезоната, таа да го носи дресот на делчевскиот тим. Со овие две врвни кошаркарски имиња, кошаркарскиот клуб Клубски очекува да добие на искуство, квалитет и со досегашните кошаркарки кои исто така одлично се покажаа во првиот дел од сезоната, да атакува на титули во купот и првенството. По спортските вести ви се заблагодарувам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со програмата на Канал Плус Телевизија.